Советот на општина Битола не даде согласност за барањето на јавното предпријатие Водовод за зголемување на цената на водата за пиење за периодот 2024-2026. 18 советници беа против барањето, СДСМ и коалицијата, поинаку Дом и Левица. За овој предлог не беше ниту еден советник, а 12 беа воздржани од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата. Пред гласањето, советникот од СДСМ Борче Корлевски на говорница рече дека со лаги се губи довербата меѓу нив како колеги советници. Значи, вие да можевте и стоки аз големевте денари, и чоко не ви трепнува. И то не излажавте на комисија, ни рековте дека јас големиле водата на Стрежево. Не излажавте. По не знам кој пат совето го лажите на комисија. И сакате да имаме однос за комуникација. Да имаме меѓусебна доберба. Зошто не излажавте дека Стрежево веќе има добиено зголемена вода? Шо ако не беше зголема, шо ако не е зголема Стрежево? Која ќе би пред јавностата? Или баш вие гајле за јавността? Уште не знаете затоа што не е донесена одлука. А вие на комисија, директорот тука не лажеше. А ние па му веруваме на вистина на зборот. И праша, како ќе ја зголемиме довербата во институциите кога на комисија се кажуваат лажни информации? На ова реплицираше советникот Ѓорги Ѓоргиевски од ВМРО-ДПМНЕ. Значи, еве, отворете Google, регулаторна комисија, 6 јули 2023. Решение, вели, за утврдување на тарифи за снабдување на сурова вода наменета за водоснабдување на населението на ЈП Стрежево-Битола за регулиран период 2024-2026 година. Е. Сега има Стрежево нови цени на водата или нема? Е, до сега, сега, до пред 30 секунди, вие тврдевте дека нема. Каде нема? Не се утврдени каде? На влада? Ако може да не си дофрлат од место? Не се утврдени на влада? Овде е подпишан Марко Бислимовски. Така? И Бојковски кажа дека и тие нема да го поддржат барањето на водовод. Кратко, из интерес на јавноста што не следи, ако има некој што не следи, ставот и на нашата советничка група е да не се мачите до плуката овде појке. Ние нема да поддржиме оваа цена која што е понудена. Не знам што се мачавте тука. Фала. Вчера не помина ниту барањето на Ниско градба за зголемување на цените на нивните услуги за канализација.